Застани исправено. Диши мирно низ нос. Ќе работиме на десна нога. Левата нога ќе оди назад. Постави поглед во една точка пред тебе. Ова ти го стабилизира балансот. Префрли ја тежината на десната нога. Десното стапало цело на под. Четири точки на стапалото се активни. Под палецот, под малиот прст, надворешна пета, внатрешна пета. Микро свиткај го десното колено. Не го заклучувај. Активирај го десниот бут. Активирај го десниот глутеус. Стомакот држи лесен тонус. Стави ги дланките на колкови. Порамни ги колковите кон под. Двете страни на карлицата се во иста висина. Вдиши, продолжи се нагоре. Издиши. Почни да се наведнуваш напред од колкови. Грбот долг. Вратот долг. Во исто време крени ја левата нога назад. Прстите на левата нога гледаат надолу. Петата се турка назад. Стани како права линија. Од темето до левата пета. Трупот е паралелен со под. Левата нога е паралелна со под. Не мора веднаш да е совршено паралелно. Поважно е грбот да остане долг. Порамни ги колковите. Левиот колк нека не се крева. Замисли дека левиот колк се врти малку надолу. Колковите се фарови што светат кон под. Држи ја десната нога силна. Коленото останува микро свиткано. Активира ја левата нога. Петата турка назад. Прстите надолу. Сега рацете. Избери опција. Опција 1. Рацете на колкови. Опција 2. Рацете напред, покрај уши. Опција 3. Рацете назад, покрај тело. Избери што ти дава стабилност. Ако ги кренеш рацете напред, рамената надолу, вратот долг. Погледот останува во точката пред тебе. Диши низ нос. Остани тука. Три до пет длабоки вдишувања. Со секое вдишување продолжи се напред и назад. Со секое издишување стабилизирај го стомакот и стапалото. Излез. Вдиши. Свиткај го десното колено малку повеќе. Спушти ја левата нога назад на под. Врати се исправено. Одмори еден здив. Потоа другата страна. Сега левата нога е основа. Десната нога оди назад. Повтори исто. Кратки корекции. Ако губиш баланс, гледај во една точка. Стави блок или столче пред тебе и допри со врвови на прсти. И држи микро свиткано колено. Ако се врти карлицата на страна, порамни ги колковите кон под. Спушти го колкот на подигнатата нога. Ако грбот се заокружува, крени се малку повисоко. Продолжи го трупот напред пред да одиш подлабоко. Ако чувствуваш притисок во долниот грб, прибери долен стомак и скрати ја должината на позата. Крај.